конечно имаме договор со градот Скопје. Ги договоривме сите детали, од исплатата на долгот на ЈСП према нас до опуштањето на јавните повици. Јавните повици за сите линии ќе се објават петок или понеделник. Тоа ни беше информација од градот Скопје на денешниот состанок. На тој јавен повик ќе се пријавиме сите. Нема причина да не се пријавиме, условите ни одговараат. Сега сме на вистински пат. Имаме одлична соработка со градоначалничката, продолжуваме понатака, очекуваме дека до 20 овој месец ќе почнеме со соработа. Ќе има три јавни повика, три пакети, ќе бидат опфатени сите линии. Само има нова прераспределба на линиите. Градоначалничката изрази подготвеност да не субвенционира, значи, во тој дел, да ги обновиме автобусите за што е можно побрзо.